pijena, tezgi, jade od zemlja, od kanti i takvi raboti. Život mu je bil težak. Не сум крадал у животот никогаш, само сум просил се. Имал да, малтретирање по рацете, модроци, по нозете, со камшик ме тепаше, по гръб, по се. Ке фрла туканта, ја кидам, ке го земам, ке јадам, срамота е малце у животот. Па, со забиве, Мајка ми пребременоста пиела некој апчиња, што не требало да ги пие, и после поразувањето на таа болест ми се префрлила некој тие апчиња, оно што ги пиела. Ми се префрлила на мене тие таа болест и да не може како мира, да немам заби никогаш, да не ми растат. Ова ми се све млечни заби, не ми растат. Јадам служлибини, немам проблем ич, ни болки, ни ништо немам. Ама срамота е, 29 години, 30-та више ја терам. Срамота е без зави. Малце е тешко. Да не можеш да испанеш, да се насмееш. Ајде, господин ВИП, повелете. Овдека последен пат се смееме вака. Да. Затоа што се одиме по новите зави. Ајдемо. Ајде да се видим. Да се видиш.